Настанот се одржува под мотото „Осогово и лично и различно“. По подолго време размислување и соработка со повеќе невладини организации, дојдовме на идеја да го промовираме Осогово, но не во онаа светлина во која го знаат граѓаните на Кочани и Македонија, вели еден од организаторите Сашко Стефановски. Токму затоа терминот е одбран да биде есенски, бидејќи секој од нас, нели, од Кочани, од околината, бил на Осогово или летно време, или за време на скијачката сезона. Ама ние, како што гледаме планинарите, малкумина се тие што го знаат и го имат видено Осогово во есен. Па затоа одредивме сега да биде различно, значи сезонски, а сепак ќе биде лично. Односно, тие што ќе дојдат ќе видат дека ги има сите нијанси, од зелено до темно црвено. Во рамки на активноста ќе се одржи планинска и велосипедска тура, како и собир на пониква. Организаторите тргнале од идејата да се промовираат сите можности на Осоговијата. Затоа, освен Планинарското спортско друштво Осогово, се вклучени Спортскиот клуб Електрика, Велосипедскиот клуб Зелени патеки, Слоуфуд Осогово, Здружението на пчелари Пчела, Здружението на земјоделци Машински круг и секако Македонското еколошко друштво. Кога ќе видиме, нели, кои се организаторите, веднаш станува јасно дека тука имаме промоција и на Осогово како можност за планинарење и за велосипедски тури, за производство на здрава храна, ќе има промоција на здрава храна произведена од производи од Осоговието, народни носии, обичаи, тука ќе бидат изворните инструменти, сето тоа склопено, нели, во еден хепенинг што би требало да трае од 12 па до 16 часот. Тргнувањето на учесниците на планинарската тура е закажано за 6 часот и 30 минути на градскиот плоштад до браната Градче, од каде што е одбележана патеката до Пониква. Патеката е во должина 13 километри, за некои бавни 4 часа, нели, рачунаме дека ќе има и рекреативци, ќе бидеме горе. Велосипедистите одат во обратен правец по патот од Кочани за Пониква и се враќаат преку Јастребник па брана Градче Кочани, додека останатите во 8 часот од градскиот плоштад одат организирано со автобуски превоз. Главната активност ќе се одвива во дворот на угостителскиот објект Осоговски бисер, а за присутните е предвиден и ручек по символична цена.